втора категорија. Програми што може да ја вознемират малолетната публика. Се препорачува надзор од родител-старател. Драги мои пријатели и пријателки, добро вечер. Добро дојавте во уште едно издание на Јади Бурек. Не дека имам потреба, ама фенси ми е, така, латекс дечко сум ја. Да можам да сум некој позгоден, сигурно внатрешна гума од точак ке се возам, кој шо викаше Тихомир Спировски, младичот од Битола, најголемиот калап и мајтабџија што сум го запознал во живот. Бог да го прости. Прекрасен човек. Туку. Драги мои, ме напнавте прилично изминатиот период, со истиот вовет бев и вчера, ми изминатиот период за 5G. 5G зрачел, 5G утепувал птици, нашите тести си ни ги зрачел, фронталниот кортекс ни го уништувал за здравјето на децата, бацинелите во Индија ги рушеле, тауерсите и така натаму. Некако го забораевме Харпот, сега се нафрливме на 5G. Ја ви ветив дека ќе отворам тема и ве поканив сите вие што имате некои рационални објаснување или своји размислувања на 5G, за 5G, да си го искажете ставот. Тоа што го кажуваа моите колеги, ја го ставам во заграда. Ама, знаете каква заграда? Она како Chain Mountain што има. Е таква заграда. Значи, отпорни и на атомски војни. Но, се пријавиа неколку луѓе кои имаат став. Нивниот став е прилично добар и интересен. Не знам баш дал ке се допадне, но знаете како викаат. Луѓето не ја сакаат вистината, луѓето сакаат да се во право. На линија на Skype го имаме Петар Котевски од Битола. Петар, добро вечер, добре дојде. Добро вечер. Петар, ти се занимаваш со IT технологии на некој начин сродни, ти си и познати, ти се хай-тек мерките, хай-тек технологиите и така натаму, и така натаму. Разговаравме, имаш, ти ги читав некои статуси во врска со 5G. Одеднаш, еве, покрај коронава експлодира и целиот муавет со 5G. Научниците многу не се трудат да им објаснат некако им е дегутантно. И обично, кога науката и авторитетите не објаснуваат, празната дупка се пополнува со шпекулации и теории на заговор. Што е 5G, што ти знаеш и што мислиш за цела оваа работа? Прво, добро вечер, здраво на сите, фала на поканата. Онака чисто, 5G значи петта генерација на мобилна телефонија. Значи, сите поминавме успешно и низ 1G, и низ 2D, 3D, 3G, 4G. Сега е наред 5G. Значи, тоа е фактички интернет за мобилните телефони, значи мрежа од предаватели поставена низ градовите и на теренот фактички, на инфраструктурна телекомуникацијска мрежа, што овозможува брзини кои што се и да речеме по 100 пати побрзи од моментално можните брзини што се на мобилните телефони. И сега има многу контроверзи во врска со тоа, затоа што за да се постигнат толку големи брзини, значи потребно е да се постават многу повеќе, поради природата на технологијата, потребно е да се постават многу повеќе предаватели. Сега ние сме навикнати на предавателите што ги имаме за мобилни телефони, што се на високи згради, не знам, на ридови, на такви работи. Тие се релативно далеку, да речеме, од корисниците. Е сега во случајот на 5G, поради начинот на кој што работи таа технологија, ќе треба да се поставуваат многу повеќе такви пазни станици, затоа што тие имат многу помалце домет. Јас што знам да речеме, генерално би рекол дека 5G-то, барем она 5G што во доглед на иднина ќе го имаме ние достапно, да речеме, околу светот, не е компарабилно со Wi-Fi сигнал што сите го имаме дома. Значи, еве јас на пример во канцеларијата кај што работам, имам веќе неколку месеци тоа се вика 5 GHz Wi-Fi сигнал. Значи тоа
чисто Wi-Fi сигнал, кој што овозможува малце поголема брзина на пренос од обичниот Wi-Fi сигнал, што работи на малце пониски фреквенции, од 2 до 3 гигахерци. Сега, ако сакаш, може ние да навлеземе малце пујќе во што значат овие, како се вика, технолошки зборано гигахерци, фреквенциите и сите работи, што значи тоа за здравјето? Ако сакаш, како сакаш, ја само ти таймирам, бидејќи си во офис, ти таймирам половина час, барем да имаш, за да можеш да стигнеш на време. Не дај Боже, пупус краја да те апсат ради мене. Полициски час имаме, знаеш? Си знам јас улички тука, не е проблем, можам да се пробијам до дома. Повели, доискажи се. Значи, јас малце, кога се договаравме да го направиме малце овој муабет, јас се подсмремив малце, затоа што мислам дека главниот проблем што го имаме во дискусијата за дали 5G е штетно или не е штетно, е тоа што секој на секој сака да му покаже колку ствари тој другиот не разбира и глупе и значи многу е поларизирачка дискусијата за 5G околу тоа дали радиацијата, зрачењето што доаѓа од 5D од 5G антените, дали е наштетно или не. И сега најдов дека Светска здравствена организација во 2014 година има издадено како да речеме, не знам што како се вика тоа проглас, дека нема утврдено дека има лош негативни здравствени ефекти од користење на мобилен телефон. Ти не знам дали знаеш ти, ова не е ново. Мислам за секоја генерација на мобилни кога телефони. Кога почнаа мобилните, беше општа паника да не се користат мобилни, дека го пржеле мозокот и создавало рак во мозокот. Па е. Така. Значи тоа е стар муабет и значи тоа толку ескалира и многу луѓе беа загрижени во врска со тоа и тоа толку тоа дотаму ескалира што Светска здравствена организација во 2014 рече дека нема научни показатели дека има негативни ефекти на зрачењето. Но истовремено има една интернационална агенција за ресерч за истражување на рак, заболување од рак. Добро. И во соработка со Светската здравствена организација, тие фактички ја класифицира секаквата радиација од радио како можно карциногена. Значи тоа се случи, значи тоа е моменталната препорака од таа интернационална агенција за истражување на заболување од рак во соработка со Светската здравствена организација моментално имат класифицирано сите можни радиофреквенции, секаква можна радиација од радиофреквенција како можно карциногена. Е сега таа категорија постои затоа што буквално вика вака, сега ќе ви прочитам од самиот извештај. Повели. Вика има докази кои што не се доволни за да бидат потврдни дека изложување на ваква радиација може да создаде рак кај луѓето. Значи има докази, ама не се доволни за да се донесе конечен заклучок. Збориме за секакво зрачење. Секаква радио, телевизија, и 1G, и 2G, и 3G, секакво зрачење. Значи има некакви докази, ама не се тие како се вика, конклусив се вика на англиски, да речем на македонски би било, не се доволни за се донесе конечен заклучок. Е сега, што е проблемот со таа класификација? Во истата класификација се клаени кисели крстајчина и пудар за бебиња. И има една класификација што е полоша од неа, што е уште повисока категорија, затоа што доказите дека може производите што се класифицираат во таа категорија да произведат рак во кај луѓето се уште поголеми. И во таа категорија спаѓаат алкохолни пијалаци и процесирано месо. Значи не може никој да речи дека има научен консензус дека апсолутно нема никаква врска помеѓу радиофреквентната радиација и ракот кај луѓето. Ама истовремено, значи не може никој исто да тврди дека нема таков доказ, ме разбирате? Значи
Мојата поента тука беше да не да настапам од позиција, знаеш, сите што се загрижени за ефектите, за здравствените ефекти на радиацијата од 5G се тотални лудаци, значи не ми е поента да тоа да го речам. Значи тие, јас познавам некој од нив, тие се нормални луѓе, се, значи тие се љубопитни, исто колку мене читат на како се вика на интернет и разни научни студии. Значи не е работа толку црно. Значи не е работа дека апсолутно е докажано дека е тоа апсолутно безбедна радиација. Но истовремено сега може малце да кажем си за ефектот што го има, што е да речеме документиран ефектот на радиацијата што е блиску до... Петар, пред да идеш за тоа, ја би те замолил само малце, колку е сето тоа различно од космичките зрачења? Ние имаме низ еоните како сме живееле на Земјава, имаме разни напливи на космичко зрачење. Што сончеви зраци? Ние го имаме Ван Халеновиот појас кој не штити генерално, но огромен дел од таа космичка радиација, зрачење, радиобранови, ние имаме обсерватори кои ненормални разни фреквенции не бомбардираат постојано. Дали е во прашање фреквенцијата или е во прашање по тебе интензитетот? И двете, значи и фреквенцијата и неинтензитетот, туку јас би рекол мојкноста. Значи чест аргумент на луѓето кои што заговарат дека 5G ќе има лоши ефекти во здравјето е дека микроталасните печки работат исто како се вика на микробрановите, точно. Микробрановите печки работат на ист принцип. На ист принцип. Загреваат молекулите, ги возбудуваат молекулите на водата во ткивата. Така. И ги загреваат. Добро. Разликата помеѓу тоа што се случува во микробранова печка и нормално зрачење од, речеме, предавател за телефонија, е во мојкноста. Значи, една микробранова печка има мојкност негде, што знам, до кај 700 вати, а додека мојкноста што една антена ја оддава буквално од самата антена се мери во вати. Значи и тоа како што се оддалечуваш од самата антена се намалува мојкноста на самиот сигнал. Значи луѓето често велат, знаеш како иста е фреквенцијата како фреквенциите што се користат во микробрановите печки, ама не е толку битна фреквенцијата тука колку што е битна мојкноста. Но исто има и аспекти самата фреквенција. Ако одиме нагоре во фреквентниот обсек, ќе стигнеме после како се вика овие радиобрановите, ќе стигнеме прво до видливата светлина, значи и тоа е електромагнетно зрачење, па после видливата светлина стигнуваме до ултравиолетова светлина, па нагоре во многу високите фреквентни обсези кај што се, не знам, рентген, гама зраците и тие што се, значи после ултравиолетовата светлина и нагоре, тие веќе се така наречени ионизирачки зрачења, што се штетни, затоа што тие можат да делуваат на материјата со тоа што можат да електроните да ги избијат и да настани ДНК мутација на... Што е поентата од сево ова? Што треба да излечеме како заклучок? Мислам, како заклучок... Како заклучок, јас би рекол дека... Ај, твој заклучок, не мораш обшти. Кажи си го твоето мислење. Значи, моето мислење е дека не треба да се исмејуваат луѓето што се се загрижени за оваа работа. Туку, треба, мислам, сите тие, никој од нив не е, како се вика, научен аналфабет. Значи, не се тие прости луѓе. Значи, тие се луѓе, во принцип, кои што... сакат сами да си откриваат работи и интернетот денес со Facebook со сите тие работи е како минско поле на дезинформации и навистина човек не знае добро кажано. Да, и навистина човек не знае што да мисли. Јас би рекол дека моменталниот научен консензус е дека нема како се вика цврсто утврдено негативно влијание на ваквите зрачења. И мислам дека иако останува да се истражат овие работи, значи
Можеме да погледнеме наназад на некои истражувања што се веќе направени. Например, имало 10 годишни студии со глувци кои биле изложени на, не знам, 10 пати поголемо зрачење од мобилни телефони, од раѓање. И има утврдено дека, значи, тие се многу интересни истражувања. Има утврдено дека има некој мал ефект кој ше е поголем, например, кај машките глувци, отколку кај женските глувци. Знаем дека пак ние ќе... А! Шта кори једни? Но генерално, како шо реков, значи сите тие... Не е точно дека нема студии кои шо корелираат некакви здравствени ефекти со ваквото зрачење. Но исто така, не може да се тврди дека тие студии се... доволни за да се донеси некој заклучок. Значи, еве, ние сите живееме со нормално мобилно зрачење со години веќе, и ако имаше некаков ефект, значи, агенциите што вршат статистички истражувања на смртноста, на инциденцијата, на ракови заболувања, ќе има некако утврдено некаква корелација, некакво зголемување. На ова веднаш ќе ти речат теоретичарите на заговор дека, ете, нема такво, ама зато имаме зголемен број, па нели. Антиваксерите може би намерно се пуштени да не отргнат дека може би појавата на аутизам е токму од овие зрачења иницирана, а не од вакцините. Или слични теории кои, нели. Јас се согласувам со тебе. Не се сите тоа глупи луѓе, плитки или прости луѓе. Да. Ама кога, нели, немаш јасен научен одговор, тогаш празнината се пополнува со спекулации. И тоа секогаш било така. Се додека не излезат јасни и валидни, нели, испитувања, истражувања, ние, народот ќе се сомнева. Еве, од каде потекна се во ова? Коронавирусот и поморот на птици. Иако кај нас па дојде една многу интересна и смешна ситуација, видеа пилиња мртви по улици и така натаму и се загрижија заради 5G. Но Телекомот излезе, вика, нема ни поставување, ниту пробување, ниту тестирање на 5G за да ви држи теоријата. Да, значи нема никаква покриеност моментално во Македонија за 5G. Значи, колку што знам јас, А1 и Телеком имат направено по еден тест. Тој тестот мислам дека се случи таму во центарот на Скопје и буквално беше само тест. Значи, тие го уклучија предавателот, тестираа, ги утврдија брзините и го исклучија. Значи, сега се зборува дека некако, не знам, во Маврово некои птици умреле и мислам нема никаква смисла. Затоа што буквално 5G предавателите, на 500 метри од самиот предавател, поќе немат никакво влијание. Тоа е толку високофреквентно зрачење, што многу брзо дисипира. Значи, и едно од работите кои што во градовите кај што има поголема покриеност на 5G, луѓето го кажуваат како проблем, е дека буквално можеш да застанеш, ако има дрво помеѓу тебе и предавателот, не можеш поиќе да фатиш 5G. Значи, тоа автоматски паѓа на 4G. Значи, мислам дека принципијалниот проблем што го имат луѓето со 5G предавателите е дека треба многу да ги има. Значи, буквално треба да ги има на секој 500 метри. И тие мора да се постават, да речиме, во зависност од конфигурацијата на градот, за ти да се осигураш дека кога си возиш или си шеташ низ градот, цело време имаш фактички визуелна линија до некој 5G предавател кој што е поблиску од 500 метри до тебе, за да имаш фактички 5G пренос. Значи, и јас... 5G не можеме да добиеме од сателити од ниски во ниска орбита. Апсолутно не. Не се чеше, не пипај лице, мислам, политички е некоректно. Се извинувам. Мислам, од короната. Како манекен, немој вака да правиш, мислам. Абе, добро, психозата малце ја поддржувам, ја потикнувам во ниш шега. Значи, јас мислам, полно 5G coverage е нешто што е години и години, декади е далеко од сега. И прво ќе се прави тоа во големите градови, кај што во принцип, обсегот што сега го имат телекомуникацијските провайдери, е сатуриран. Значи, се поиќе и поиќе луѓе сакат конекција. Значи, тоа има граница значи, на колку значи сатуриран? Презаситен.
Значи има граница колку луѓе можат да комуницират во тој обсег и со колкава брзина. И како што се зголемва побарувањето за поголема брзина и поќе преплатници, значи тој обсег станува како да речам, премногу гужва има на тој обсег. И сега единственото што се случува со 5G е тој обсег од 2 до 5 ГГц што сега се користи за телекомуникација се проширва од фактички од наместо од 2 до 5 да оди од 2 до 300 ГГц. И сега некој ќе рече, еј, од 5 до 300, зашто ајде да толку далеко? Значи тоа е изгледа како многу високо да е, како, не знам, на 100 пати појке да е зголемена фреквенцијата. Ама дури и тие фреквенции се далеку под видливиот спектрум на спекулациите, спекулациите кои стигаат и до тебе, ти малце поише ќе елаборираш на твојот Facebook профил, се и тоа дека заради 5G се јавила и мутација кај коронавирусот, па е создаден овој измутиран вирус кој сега не коси мртви по улици, имаме купишта. Мислам дека веќе имаме околу 7-8 милијарди жртви. Добро, мислам тоа со мутацијата 5G, тоа се глупости. Значи тоа кој ќе земат луѓето такви интересни зборчина, Харп 5G, не знам, Кемтрейл, си кој ќе измешат и секаков вид на теории на заговор станват. Рамна земја немој да ми ја забораваш, те молам, таа ми е омилена. За тоа чекам Миленко да ме покани на емисија, па се разбери. Немам коментар. Окей, Петар, од прилика, значи, ти не би бил загрижен кога во твојот град би се поставило 5G, иако сметаш дека уште сме далеку од 5G, дека 4G сега за сега, кој што гледаме, ги задоволува основните базичните потреби. А ако сакаш можеш да разговараме за придобивките што ќе ги имат, да речеме, луѓето технолошки од 5G. Окей, еве, зошто 4G е прилично брзо. Навистина, понекогаш ми е побрзо и на мобилниот телефон ми е интернет транспорт, трансферот од што на домашниот Wi-Fi, а оптика имам. Така што, зошто мораме да идеме на 5G? Има ли навистина потреба? Значи две работи се бенефитите кога ќе се оди на 5G, тоа се дека брзините од наречимо околу 500 мегабита во секунда стануваат, не знам, 1,5 гигабита во секунда. Значи што се вика order of magnitude, кога се вика тоа за еден степен повисоко. Тоа е брзината на трансфер се зголемува и исто латенцијата, што е многу важно, латенцијата е времето што треба од телефонот сигналот да стигне до базата и да се врати назад. Значи латенцијата се намалва и затоа што се намалва латенцијата стануваат возможни некои апликации кои што се потребно е во реално време. На пример, еве јас работам во индустријата за изработка на видеоигри. Значи преку 5G можно е да на самиот телефон да се преку со телефонот да се конектираш ти на сервер што е многу посилен компјутер од твојот телефон и од твојот телефон да играш игра која што нормално на телефон не би можело да се игра, туку фактички се и твоите контроли ги испраќаш до серверот, серверот ги извршва на некој силен компјутер. Значи кога у реал тајм кантер дур се свртиш да не добиеш куќа чело. Буквално. И сега некои луѓе ќе речат, колку е ова битно? Да, е, колку е ова битно? Што ми е баш ова? Значи сега игри е една од работите кои што може да се користат. Но најбитно е за берзански транзакции. Јас би рекол и тоа не е многу битно. Не се преголем број корисници, така? Значи важната работа е дека латенцијата се станува помалце од човековиот од човековата природна мојк да запримети закаснување. И ке можат работи, например, како далечински операции да се работат. Хирургија, значи, микрохирургија. Значи, буквално ке може хирург од едно место да контролира, да речиме, робот на друго место во реално време. Значи, или например, во реално време да се контролира, ама не може, 5G тоа планетава, например, Першинг некој да го испратиш и со камерата, вака, еве го Перо збори, Петар збори и со Першинг учело. Так, види го, он бил за Трамп, сега го гаѓаме, таму учосот му е на Груевски портретот, готов е. Има сонцето од Кутлеш, има тапан,
овој треба да го гаѓаме. Ти тек не, значи, како да, русите да. Го скина чеченскиот лидер. Значи битната работа е, значи сите овие работи што сега се тешко да се направат преку интернет. Значи не збораме преку мобилен телефон, збораме преку нормален high speed интернет, е сега ти тешко да контролираш на далечинско нешто, ќе станат возможни. И не само тоа, ќе може виртуелна реалност. Наместо да речеме се купува скапа опрема, па секој да може да мора да ја има, значи ќе може виртуелна реалност да се стрима до прост објект, овај краен апарат, што е телефон или некој друго ефтино апаратче, и значи фактички тоа е како демократизација на компјутерската мојк. Не мораш ти да купиш не знам каков компјутер, можеш да купиш прост терминал кој што ти овозможува брза врска со суперкомпјутер и го користи суперкомпјутерот само кој ќе ти треба. Да се разбереме, значи не е ова мала работа, и секакви апликации се отварат, автономно наводење на коли, значи буквално сите работи сега ние што ги што се или во зачеток или ги сметаме за научна фантастика, ќе станат поблиску до реалноста со вакви брзини. Добра поента е ова со автономно возење на колите, за кое најмногу сега не е проблем ни софтверот ни вештачката интелигенција, туку тој лак систем каде што треба да се добие во реално време информација каде се наоѓаат другите учесници во сообраќајот. Но ќе ти кажам една друга работа, дека неколку големи клубови, и тоа како инвестираат и купиле акции во 5G, затоа што имаат во план во иднина виртуелни стадиони. Значи, во реално време, ти сега, нели, на Nou Camp има 100.000 гледачи, ама има 2 милиона заинтересирани. Па ќе купи влезница, па ќе си земеш некое место кое ти одговара, па ќе си гледаш виртуелно во реал тајм, 3D, ќе бидеш учесник на... Мислам, ги разбирам, значи, сега буквално... се повеќе и повеќе овие работи, зошто се толку... зошто индустријата сака да иде таму. Значи, буквално ние бевме во преговори со буквално ваков проект. Значи, за возможување на фудбалски натпревар да може да се гледа од Oculus Rift виртуални... како се рек... фала ти. И буквално за да може колку што може гледачи да се седнат на еден на околу стадионот и да се гледа. Еве сега Европско првенство ни се Олимпијада се откажува. А замисли ова да го имавме, ќе ја следевме Олимпијадата, може би празен стадион, свет... ама милиарди ќе купеа билет. Да. Замисли цел свет да го гледа финалето на Лигата на шампионите. Значи не на телевизор, буквално цел свет седи во на трибините. Да имаш чувство дека си на трибина и како од трибина да го гледаш во реално време. Тоа наскоро ќе биде и не е далеко од умот, одамна се тие идеи. Фала ти, ми отвори очи за многу работи. Не, стварно имаше добри поенти. Баш се прашува, викам, каде ќе го извозиш. Уште еднаш докажува дека си навистина интелигентно момче. Добро ти работи црпката, што се вика, и ги спојуваш работите во една многу добра логика. Фала ти уште еднаш на разговорот. Спакувај се, ој си дома, да немаш проблеми, а ако имаш проблеми со полиција, кажи Јанко е крив, он ме задржа. Ако те уапса до вечер, да знаеш дека нешто се десило. Фала ти ше Петар Котевски од Битола, муабетот за 5G. Повели Петар? Ништо, само ќе ти вере фала за поканата и се надевам дека, са не знам колку ги намаливме стравовите на некои луѓе, ама... Имам уште две интервјуа во најава. Сега после тебе ќе имам уште едно интервју. Супер, одлично. На 5G. Одлично. Океј, благодарам. Почитувани гледачи, тоа беше Петар Готевски. Ќе направиме кратка пауза, а после повторно вклучувам уште еден гледач. Златко ќе го вклучиме во програма за 5G, до објаснувања пошироки, постручни и така натаму и така натаму, да видиме во која насока ќе разговараме за 5G. Оние што беа најзагрижени, значи, луѓето имаат право да се загрижени кога не постоја доволно објаснувања. Моја цел е да ви пружам што е можно повеќе информации. Иако тие што бараа најмногу да ги отворам овие теми, никој од нив не се јави. Но затоа мојот инбокс па е преполн со разноразни српски
YouTube мудрување. Немојте, ме навредува. Искрено да ви кажам, ке го ценам поише лично вашето мислење и да е добиено од погрешни извори, одошто да ме гаѓате со некои третјаразредни кликбейт, српско-босанско-хрватски сомнителни авторитети. Така што повеќе вас ве ценам, ке го ценам вашето мислење одошто нивното. Сега ќе направиме кратка пауза, а за 6-7 минути се враќаме повторно со следниот наш соговорник по Skype.